Штипското јавно претпријатие Истар денес ја исплати последната рата од кредитот од Европската банка за обнова и развој, наследен од поранешните раководства и неплаќан со години. Последната рата изнесуваше 8 милиони денари, ние успеавме, ги заштедивме овие пари, денес доспеа ратата, утрово, и денес ја плативме ратата. Ова е последна рата од кредитот, остана уште каматата, значи тоа за некој што не плаќал во минатото, преговараме за каматата на начинот како ќе ја платиме и кои ќе бидат условите за плаќање. Останува за плаќање каматата во висина од околу 1,5 милион евра. Наследените долгови не ги доведуваат во прашање ниту тековните проекти на ова јавно претпријатие, ниту платите на вработените, вели директорот на Исар. Ова нема да го поремети, значи, примањето на личниот доход на вработените во јавното претпријатие Исар, тие својата плата ќе ја добиваат на први. Нема да го поремети нашите проекти кои што ги имаме зацртано заедно со градоначалникот до крај да ги истераме и нема да поремети плаќањето на електричната енергија која е 4 милиони денара месечно на јавното претпријатие Исар. Инаку, досега се исплатени околу 80 милиони денари од вкупниот долг на Министерството за финансии, односно ЕБОР.